Не ги собире, Керко. Благодарам многу. Видија ти, Нихан, вредеше за овој израз. Моја е победата. Не знаев дека ќе дојдеш, Нихан. Во последен момент се одлучив, ти честитам, Енгин. Ти посакувам среќа. Ти благодарам. Многу ви благодариме што дојдовте, господјо Нихан, да можевте да стигнете и на венчавката. И тебе ти честитам, Фиген. Многу благодарам. Дома ќе направиме мала свечаност, мала прослава. Дојдете и вие. Имам закажани работи, ќе ми извинете. Убав помен. Пријатно. Пријатно, Нихан. И јас да испратам мајка ми, доаѓам, тато. А ќе почнат со фотографирањето, Ѓулен? Јас ќе одам, Керко, ти остани. Се измори? Од што да се изморам? Добро утро, Султанке. Добро утро. Што ти е? Мајка ми не е дома? Не, господјата е на венчавка, уште тоа фалеше. На венчавка? А зошто? За Инаед за мене. Гледајте наваму. Сликам. Ви благодарам. Ајде, господји, да одиме ли? Се разотидува гостите. Вие одете, тато. Треба со имена да одиме во фирмата. Каква фирма на денот на венчавката? Треба да разговарам за имена. Бараат персонал за послужување. Нели вчера ти спомнав? Денеска не чекаат. Ети, девојчето поскоро да узнаеш што ќе прави, нели? Реков да не ја пропуштам работата, учителе Енгин, ако дозволуваш. Добро, Керко, ајде одете. Ви пожелувам среќа. Пријатно. Ви честитам. Ајде, да одиме. Сине, доста се изнамачи. Ајде, ке задоциш на работа. Воопшто не ми се оди, мајсторе. Ме снајде тоа од што се плашев. Да знаеш само како се повреди суде, многу е навредена. Никогаш нема да ми прости. Времето ранува, времето заздравува, сине. Нема ниту еден љубовен оган кој вечно гори и пали. Така да знае, синко мој. Пак, едно погрешно сваќање како на суде многу брзо згаснува. Ем ке заборави, ем ке прости. Таа во овој момент нема да се убеди во тоа. Кој знае каква напната состојба ќе има на работа. Што ќе рече Чичко Иркут? Немој да се грижиш. Како и сите, и тој знае дека со сила убавина не бидува. Ке те разбере. Скоро е готово ова огледало. Кога ќе го дадеш на Ѓулен? А што да речем кога ќе го дадам? Не знаеш ти што да кажеш. Знам за знаење, ама не знам како ќе кажам покрај толку пречки. Пречките што изгледат ненадмиливи ги поставува паметот, а не условите. Затоа ти си тој што ќе ги дигне тие пречки, а така? Барем ти не го кажувај ова, мајсторе. Знаеш за Кан. Згоре на тоа дојде и суде ми се отвори. Да речеме ги поминав сите, а Ѓулен? Што ако Ѓулен ме гледа само како пријател? А ако не те гледа? Ако чека таа ти да ја подадеш рака? Љубовта бара храброст, сине. Сега ќе се соочи со се и ќе се ја доживееш љубовта. Или пак, после 10 години, кога Кан и суде ќе си го средат животот, ти ќе си ги доживееш самотијата и кајњето. Добро размисли за ова. Многу се натажи мајка ми. Многу ми е жал за неа. Го види и однесувањето на Фиген. Како да кара дете. Не знам како ќе живеам во истан со оваа жена. Ќе ставиш во ред, не грижи се, можеш ти. Те знам јас тебе. Воопшто не мислам дека таа може да се стави во ред. Ајма, чекај малку. И така ти нема долго да останеш таму, нели? Како нема? Нели ти кажав дека не можам таму да се вратам? Не велам за тоа, ама велам за Атакан. Наскоро ќе те земе, ќе одите. Навистина, зошто не дојде тој? Не знам. И со него нема ништо да биде. Престани веќе да го спомнуваш тоа. Како да не? Мислиш не те видов како го гледаше?
Атакан вчера и се отвараше на суда, Емина. Што зборуваш, Магјулен? Бога ми, не можам да поверувам. Ја слушнав суде како разговара по телефон. Атакан вечерта ја поканил на вечера. Рекол дека има нешто важно да ја каже. Ама како? Како е можно кога детето е влюбено во тебе? Ете, не бил влюбен. Така ни се причинило. Да ја затвориме веќе оваа тема. Керко, убавица на мајка. Се смири ли малку? Ке ми кажеш ли веќе што се случи, сине? Види, јас цела ноќ не можев да заспиам мислејќи на тебе. Што те интересира тебе, мамо? Ми ја пукна главата велејќи оди разговарај. Еве ти го резултатот. Благодарение на тебе се посрамотив. Ама Керко, не можам да те сватам. Кажи ми како човек, како може да се подбила со тебе? Што ти кажа? Ајде раскажи ми се полека. Многу ли е важно што кажа? Ме доведе во глупава ситуација. Ми ја повреди гордоста, не ли е доволно? Во ред, Керко, добро. Добро, мило, добро, смири се. Никој не може вака да го растажува моето мало девојче. Јас знам да му дадам до знаење докаде може, а докаде не. Добро. Мамо, како можеше да го скриеш пликот наменет за мене? Со кое право? А ти пак со кое право? Ми го превртуваш животот наопаку заради тој нерани мајко? Додека јас тука се расправам со вас, ти зошто отиде на венчавката на тој проклетник? Отидов за да можам да отфрлам оваа лага од себе. Што? Да не отиде и да не им кажа се таму? Не стигнав. Ја пропуштив венчавката. Цел живот ке ме мачи таа грда лага што ја кажав. Среќна ли си сега? Дали си среќна? Лесно ти е мене да ме обвинуваш, да. Обвинувај ме да видиме. Ама немој да забораваш. Ако ја кажав јас оваа лага, ти си таа што ме принуди на тоа. За каква лага зборувате? Баба ти нека ти каже. Јас сакам да бидам сама. Што е, Султанке? Аман, душо, ништо мала работа. Не гледа што претерува мајка ти оставија. Да се поразговараме за убави работи, малку да ни се отвори душичката. И што направивте со агенцијата, сине? Најде ли куќа достојна за тебе? Тоа кажи ми го. И тоа најубавата. Денеска ќе го однесам каан таму. Дај Боже да му се допадне. Има ли друг избор ако мене ми се допаѓа? Здраво, чичко Иркут. Ја доведов Кирко. пријателката што ти ја спомнав. И јас се очекував. Дојдете. Ова е Емина. Емина, ова е чичко Иркут. Добре дојде, Керко. Добро ве најдов, господине. Не можевме да дојдеме на вечавката, Ѓурен. Знаеш, денеска во банката имавме многу важен состанок. Се надевам дека нема да ми замерите. Не, чичко Иркут, секако знаевме. Му кажав и на татко ми, не грижете се. Пате, многу ви благодариме за цвеќето. Не е туку така да можам да се оправдам. Јас лично ќе му честитам. Ама ти сепак пренесувај ги моите честитки, може? Нека им се среќа. Ќе му пренесам, благодарам. И јас да излезам додека да поразговарате. Добро. Ти гледај си работата. Само секунда. Ќе му ги дадеш ли овие фактури на Атакан, те молам? Нека ги анализира. Повели, Кирко, седни. Чичко Иркут рече да ти ги дадам. Со лисно никаде. Ѓулен? Каде вака без поздрав? Како да бегаш? Се случи ли нешто? Не, што има да се случи? Имам работа. Уште малку сум тука, знаеш. Не сакам некому да му го расипам денот. Што значи сега ова? Погледни. Само тројцата останавме. Па работно време е, душо. Они од болницата мораат да се вратат. И така не дојдоа сите. Барем девојките да дојдоа. Знаат, овде немаме многу блиски. Јас да донесам чај. Нели имам право, Енгин? Нели е потребно Ѓулен денес да биде со нас? Колку пати девојката ја објасни причината, Фиген. Се труди да ја помогне на Емине, знаеш ете. Ајде да речеме дека таа има причина. А што да речеме за Ѓоркен? Таа не се ни појави. Како може керка ти воопшто да не дојде? Нели стресот штетно влијаеше на бебето, Фиген? И не знај дека толку сакаш да бидеш заедно со моите кеха. Зошто да не сакам?
Впрочем, јас го реков тоа затоа што мислам на тебе. Мене ми е добро. Каде, Енгин? Ке излезам малку да земам воздух. И ти ли ке си одиш на денот на венчавката? Како и да е, веќе сме заедно, нели? Што навалуваш толку на човекот уште од првиот ден, Фиген? Прибери го јазикот малку. Не, но јас 3 дена чекам информации од тебе за финансиските пресметки. Дали ме разбираш? Ке ти се јавам подоцна. Атакан, како си се осмелил да ја понижиш керка ми, се прашувам? Тетка Сина, ве молам седнете да ви објаснам. Може ли да ја наштетам јас на суде? Јас само се обидов да ја објаснам. Ја видов керка ми во каква состојба е, Атакан. Немој да ми кажуваш приказни. Си ја повредил гордоста на керка ми. Кој знае што си кажал? Јас не сакав да направам нешто што ќе ја повреди низината гордост. Ве молам, сослушајте ме. Што сега, сакаш да кажеш дека керка ми лаже? Срам да ти е. Воопшто не го очекував ова од тебе, Атакан. Ама и јас ќе го растажам тој што ја раскажува керка ми. Еркут, не сакам веќе да го видам ова дете во фирмава. Кој дете? Што е, Сена? Што се случува, мамо? Зошто му викаше Натакан? Натакан? И двајцата убаво отворете си ги ушите и слушајте ме внимателно. Момчето научи вначи се кажало макада. Уште што да направи пред неприменото однесување на суде. Добро, ти затоа ли го искара, мамо? Ама што зборувате вие двајца? Како наблюдувач отстрана да гледам како ми ја расплакува мојата керка? Но си останала наблюдувача на неговото објаснување, а? Што значило тоа девојката да оди да се отвори? Тоа не го разбирам. На чија страна си ти, Еркут? Него ли ми го браниш наспроти собствената керка? И керка ми да си ја знаеше границата. Не го дадам Атакан од моите деца, да го знаеш тоа. Мамо, што треба да го фатиме за врат, да кажеме, аман, сака ја нашата девојка? Со лажица му дадовме, со дрчката ќе му го извадиме окото, тоа го сака. Што да му речем на човекот? Што не ја сакаше нашата керка, ајде пријатно. Ние те хранаме за да ни биде сет, а? Што да му речем? Кажи ми што да му речем. Ајде, кажи. Значи и двајцата ме полудувате? Да не и даваше толку повод на суда и таа немаше толку да се влюби во него, така? Си поигра со чувствата на керка ми. Тој ја касна раката што го храни, вие не можете да му речете бегај. Атакан ќе остане овде. Ти реков Сена. Да не сум слушал повеќе да зборуваш вака. Оваа тема е затворена. Јас оваа тема не ја затварам толку лесно како тебе, Еркут. Боже, Боже. Да видеше Ѓоркем. Јас додека како глупачка го слушав, тој ми вели те сакам како сестра. Не знаев што ме снајде, како да добив шлаканица. Мила моја, ако е така, значи дека он не ги заслужува твоите солзи. Остави го, тој губи. Ти можеш да најдеш десетина како него, ама тој не може ни една како тебе да најде. Ама Ѓоркем, што има врска тоа, а? Јас не можам без него, нели знаеш? Што ако најдам 100? Што ме засега другите? Ај, поред, мила, смири се. И ние веднаш не се предаваме, ама прво смири се. Ој. Атакан, што правиш ти? Се прибирам, брат. Ајде, не се глупирате, молам. Какво прибирање? Ајде, остави ги овие. Пушти, ајде. Татко ми те вика. Ајде. Си ги прибирал работите. Глупости. Тато, Атакан веќе почнал да ги собира работите. Чичко, Еркут, многу ми е жал што сум причина за ваков проблем. Ако сум направил некоја грешка без да знам, навистина ви се извинувам на сите. Воопшто нема за што да се извинуваш, сине. Суда е малку неразумна, знаеш. Понекогаш не размислува за последиците на оно што ќе го направи. И ти не замерувај. И оваа тема да ја затвориме како воопшто да не била отворена. Не, Чичко Еркут.
Јас сепак ќе ве замолам да ми простите. Најдобро ќе биде да си отидам. Не сакам да ги вознемирувам ни тетка Сена, ниту пак Суде. Јас управувам со оваа фирма, Атакан. Ако велам дека нема ситуација за да бидеш принуден да си одиш, значи нема. Ти си како инвентар на оваа фирма. Како што Кан не може да оде никаде и ти не можеш. Ајде. Ајде сега на работа. Ајде. Молам? Повелете, јас сум. Пријава за работа ли? Во ред, веднаш доаѓам. Ке ми ја кажете адресата? Благодарам. Господине Хулки, господинот сака да се види со вас. Здраво. Јас сум Егин, господине Хулки. Егин Дженкер. Здраво. Се слушнавме по телефон. Повелете. Јас барам некој што ќе го води овој ресторан, господин Енгин. Ми треба стабилен човек. Некој на кого ќе можам да му ја доверам касата, што ќе ги средува сметките. Учител во пензија сте биле, тоа е убаво. Касата не се доверува секому, нели? Имате право, секако. Ки речам, може да имате доверба во мене, но ова не бидува сокажување. Треба да видите. Јас чувствувам дека добро ќе се разбираме. Но сепак е потребно да се испробаме. Ако сакате, дојдете утре и почнете. Да видиме дали можеме заедно да работиме. Според тоа ќе разговараме и за условите. Договорено. Ви благодарам. Пријатно. Дојдување. Дојдување. Јас сега останав во средина Кан. Не можам да не го послушам Чичко Иркут. А мислам дека тетка Сина и Судене ќе можат повеќе да ме видат. Со тек на време ќе им помине, верувај. Нема да ме разбереш погрешно, ама сакам да те прашам нешто. Има ли некоја друга Атакан? Ова нема никаква врска со друга. Јас секогаш сум ја сакал како брат. Никогаш не сум помислил да ја гледам на друг начин, а и од сега нема. Таа ми е како сестра. Таа е моја душа, но само толку, ништо повеќе. Разбирам. Кан, не можам веќе да седам овде, ќе излезам на воздух. Борет, излези, брат, како сакаш. Душичка? Добре, деде. Ајде, ќе те киднапирам сега. Ќе ти ја покажам куќата што ја најдов, ќе ти се допадне. Може ли малку да ме почекаш во канцеларијата? Да средам нешто со татко ми, ќе дојдам. Добро. Ѓулен? Здраво. Излегувам надвор на воздух. Ако немаш работа, дојди со мене. Ќе поразговараме. Имам многу работа, Атакан. Оди ти. Да можам да разберам што и е. Што си го обесила повторно лицето, ма? Пред малку се сретнавме со Атакан. Види што ќе ти речам. Може би за друго нешто ќе разговара со Суде. Ти да не си разбрала нешто погрешно. Мислам дека напразно толку се грижиш. Јас знам што слушнав, Емине. Да не се залажуваме. Ај, мајко мила, а јас знам што видов. Бога ми можам да се заклонам дека тоа момче те сака. Затоа не можам да поверувам во тоа што го кажуваш, жими се. А да не ја чепкаме повеќе оваа работа, Емине? Јас да си одам одовде и да се затвори оваа страница, а? Јас да си одам и да се затвори оваа страница. Вечерва немаш ли да работиш со него? Што стана со тоа? Ветив, ќе одам во работилницата. Да завршиме што поскоро и мене да ми улесни. Штом ќе почнам јас да работам, ти ќе си одиш, а? Колку убаво ќе беше да останеш овде. Ете гледаш, уште не е дојден. Е добро, неговите керки не го сметаат за човек, а јас кога ќе кажам си оди господинот. Аман, Мафиген. Не сакаш да му ги видиш черките, а наоѓаш мани ако не дојдат овде. Што да прави човекот? Немој да му ја јадеш душата. Керките. Што да правам, Севил? И мене веќе ми попуштија нервите. Средив со венчавката ми се појави Ѓулен.
Добро што бебето е тука. Мислам дека ќе биде добро полека да го абортираш бебето. Ако не се спасиш од Ѓулен, наскоро ова твоја лага ќе излезе на виделина. Тогаш ќе биде многу лошо за тебе. Душо, и ти кога ќе видиш ќе се влюбиш во куќата. Како прво многу е елитна. Луѓе од нашето друштво. Триплекс. На горниот кат ќе биде само нашата спална соба. Нели е многу голема? Не, како голема. Ево овде. Кај таблата ќе влеземе внатре. Што е? Зошто застанав? Што е ти да не си поигруваш со мене? Не разбрав зошто? Што значи зошто? Нели ти кажав дека се каравме со овој човек? Како можеш да помислиш да купиме куќа од нив? Душа, вашата е деловна караница, не е крвна одмаза. Куќата е таква како што баравме. Ај, цената не е лоша, нели Душа ќе ја земеме? Да не ја испуштиме заради проста караница. Ѓоркем не е проста караница. И не е неразумен и не. Не разбираш ли, Ѓоркем? Не го заборавај ова. Не купуваме куќа од овде. О! Господине Каан, добре дојдовте. Повелете да ви продадеме една куќа овде. Не можете во Истанбул да најдете други куќи освен нашите, кои ќе и прилегаат на толку убава господарство. Што те засега тебе убавината на мојата свршеница? Бараш некоја неволја ли? Кан, застаните, молам немој. Имаш среќа што таа е тука. Со тебе подоцна ќе се разбереме. Секако. Кога сакаш, во ред. Не знам дека вака ќе испадне, Кан. Престани да ми префрлаш. Побарав само една куќа од Во тебе. ред не должи повеќе. Ќе стоиш подалеку од него. Не ми се допаѓа како те гледа. Разбрав, Кан, не повторувај. Ако немаш доверба во мене, отворено кажи. Нели виде како се однесува со нас? Наместо да покажеш разбирање, ти викаш повеќе. За денеска ми е доволно, толку расправи. Ако сакаш подоцна да продолжиме. И така во последно време не правиш ништо друго освен што ми викаш. Доста ми е веќе, доста! Не му беше доволно што се муртеше, сега и се дере. Јас не можам веќе да се справувам со него. Што се случило, Керко, зошто викаш? Ѓоркен, што ти е, зошто викаш? Каде е Кан? Си отиде. Што значи тоа си отиде? Објасни ни како човек. Се скаравме поради куќата, Султанке. Не остана што не ми рече. Што било, ми се допаднала куќата од комплексот на човекот што не го сакал. Тоа ми е вината. Господе Боже, а ти знаеш ли дека не го сака собственикот на куќата? Знаев, ама откаде да знам дека се во толку лоши односи? Бара повод за да ме обвинува. Доста веќе, не можам веќе да ги трпам неговите каприци. Заврши ова работа, заврши. Пред да донесеш било каква одлука, седни тука и убаво послушај ме. Сега сум многу нервозна да разговараме подоцна. Многу е важно. Седнувај. Веќе подолго време ние имаме материјални тешкоти. Се обидуваме некако да издржиме без да забележиш ти и околината. Ама и јас и мајка ти сме притиснати во ќош. Како тоа? Што се обидуваш да кажеш, Султанке? За жал ти кажувам факти. Ја имаме само оваа куќа, ама и таа ни е под хипотека. Ако не си го исплатиме долгот, наскоро може да ја изгубиме и нејзе. Треба да не разбереш дека не смееме да си го дозволиме тој луксус да го одбиеме тоа семејство. Затоа те молам, немој да се буниш. Го сакаш, ете. Доста се размазуваш, те молам. Пред да го изгубиме угледот, потребно е што поскоро да се омажеш за Каан, Керко. Инаку, сите ќе настрадаме. Како па да не е можно? Мамо, точно е ова? Дојди, Керко, во мојата соба смирено да разговараме за ова. Состојбата почна да станува се понеразумна, мајсторе. Не можев да си одам. Чечко Еркот ми ги врзува рацете.
Малку време, малку трпение, сине. Ќе видиш како секи се поправи само по себе. Како ќе помине тоа време, мајсторе? Повеќе мислам на судот колку за мене. Кама ова да не се случеше? Така е. Ама се си има своја причина, синко. Некој ги гледа само ти, ама некој ги гледа само Господ. Добро, а каде е Ѓулен во сите овие случувања? Ѓулен не знае ништо. Ама денеска и таа беше чудна некако со мене. Како да бегаше од мене. Кога и да се сретневме, одбивно се однесуваше со мене. Воопшто не разбрав зошто беше таков низиниот став. Види, со ставот ти ја покажуваат жественоста, а тоа му се покажува на саканиот. Значи и таа чувствува нешто кон тебе. Амам бе, мајсторе. Благодарам, но не сум во состојба да се залажувам со мечти. Јас сега да си одам. Ми треба малку одмор, мајсторе. Добро, сине. Малку да ти се одмори душата. Обиди се некој време да не мислиш на ништо. Поред? Ајде, пријатно. Зошто досега не сте ми го кажале ова? Не сакавме да се грижиш. Не предпоставивме дека толку ќе се одложи. Значи султанката има право. Морам да се омажам јас, мамо. Јас не мислам како неа, Ѓорѓе. На ништо не си принудена. Како и да е, ќе ја продадеме куќава. Па ќе почнеме да работиме и ти и јас, како Ѓулен. Потоа? Потоа ќе живееме постегнато, но поспокојно, Керко. Јас веќе многу се изморив од овие лаги и игри. Сигурно се шегуваш, мамо. Што се разбираме ние од работа? Зошто, Керко? Ти си образована, знаеш странски јазици. Многу лесно можеш да најдеш добра работа. Мамо, јас досега сум живеела со ваков стандард. Сум пораснала со слугинки и негователки. Сега јас ли ќе им бидам слуга на луѓето? Не доаѓа предвид. Јас не можам како твојата планинска ќерка да земам плата и да мислам каде да ја потрошам. Не, мамо, не ми замерувај. Се уште не можам да верувам во она што го слушнав денеска, суде. И јас, тато. Не можам да разберам како може мојата ќерка да оди и да се отвори некому. Ама, тато... Ама што, суде? Ти прилега ли тебе ова? Девојките треба да се посериозни. Да беше ја така љубен во тебе, ќе дојдеше ќе разговараше со тебе. Зошто имаше потреба да ја доведеш работава до таму? Тато, тој се однесуваше како да не може да ми се отвори. Инаку би направила ли така? Ме залажа. Но ти сепак него го браниш, така ли? Мислам дека така не ти даде надеж. Ти мислеше дека тој мора да те сака. Ама срцето не е нешто што може да се купи, Керко. Се надевам дека го научила. И ти веќе немој да го обвинуваш. И откажи се од оваа љубов. Жал ми е, тато. Не се откажува. Со лесно, мајсторе. Благодарам. Добре дојде, Ѓулен. А така нушта ли не дојде? Се договоривме да работиме вечерва. Дојде, ама не можеше да остане, отиде дома. Така ли? Ама уште колку време ни остана? Како не можеше да остане? Се случи нешто? Во последно време е нерасположен. А зошто? Јас само предпоставам, знаеш. Не дека знам нешто, ама мислам дека е заради суде. Суде ли? Мислев добро и моди. Колку што можам јас да разберам, суде го сака Атакан. Јас така почувствував. Но тоа не може да се каже за Атакан со сигурност, Керко. Ама не сака да ја повреди, бидејќи ја сака како сестра. Затоа е во незгодна ситуација. Го прашав, ама не ми се исповеда. Може би тебе ќе ти каже. Малку да се погрижеше, Керко, воопшто не ми се допадна неговата состојба. Да му се јавам веднаш. Исклучена. Не можам да го добијам. Јас се знам адресата. Ке можеш ли да одиш до кај него да го видиш? Сега да не го вознемирувам. Те молам, Кирко. Јас сега не можам да одам. Имам работа овде. Ке би остане паметот кај него. Ајде, заради мене. И нели вие сте пријатели? Така.
Земи. Ајде. Добро. Јас ќе проверам. Пријатно, мајстор. Довидување, ќерко Ѓулен. Добро што ти текне да дојдеш. Ти благодарам што на денот на венчавката ме остави сама. Се извинувам, но требаше да бидам смирен пред да разговарам со тебе. Те молам уште еднаш да не зборуваме за керките како денеска. Душо, извини, навистина не сакав да те повредам. Бидејќи бев тажна, така кажав. Не ми се допаѓа пред мене да ги критикуваш моите керки, Фиген. Добро, Душо, ќе бидам внимателна. Јадеше нешто? Јадев, благодарам. Имам вест што ќе те израдува. Утре почнувам со работа. Ти честитам, Душо. Каква работа? Во еден ресторан, а и близу е одовде. Навистина, Инген, многу се израдува. Сигурно ова дете ќе ни донесе среќа. Атакан! Атакан! Дуде? Што бараш ти тука? Зошто не ми даде шанса, Атакан? Дојди овде. Оф, колку многу си Не пијала. сум пијана. Глупава си ти, глупава. Зошто не ме сакаш? Што ми не достига? Ајде, седи. Оп, полека. Кажи ми зошто ме одбиваш? Добро, Суде, добро, мила. Ајде. Кан. Здраво, јас сум Атакан. Може да дојдеш да ја земеш, Суде? Да. Дојде кај мене, ама состојбата не е добра. Аха. Добро, добро, во ред. Значи пристигна. Почнавме да се грижиме, Ѓулен. Зошто? И така реков дека ќе доцнам. Добро вечер, тато. Добре дојде, Керко. Се загрижив многу за тебе. Каде беше до ова време? А и недостапна си. Во работилницата, тато. Нели ти кажав, работиме? Секоја вечер ќе доаѓам доцна. Ja. Јадеше нешто? Јадев. Што направи Емени со работа? А и каде е таа? Имала некоја далечна роднина. Кога слушнале дека е овде, многу инсистираа да оди таму. И не сакаше да ве вознемири уште од првиот ден. Утре почнува со работа, да знаеш. Навистина? Многу се израдував. Дојди да те гушнам. Мила Керко. Што е? Те боли нешто, Фиген? Добро сум. Како да мрдна бебето. Најдобро ќе биде да легнам, Инген. Секако. Се умори денеска. Но ќе ми биде здодевно сама. Не можам да читам книга, ми се лоши. И телевизија нема. Ќе дојдам со тебе. Нема да ти биде здодевно, нели, Керко? Не, оди, тато. Ќе легнам. Добро. Лека ноќ, Ѓулен. Добра ноќ. Лека ноќ. Доаѓам. Влези, Кан. Те молам, извини, брате. Нека дојде малку при себе, па ќе види. Аман, бате, не навалувај сега. Немој, добро? Суде.
Станувај, одиме дома. Ајде, што ти е, станувај. Ајде, стани. Ја видов сликата. Ајде, станувај. Сликата Каква ја фотографија? видов. Што зборуваш ти? Каде е сликата? Престани да зборуваш глупости, ајде. Каде ја сокри сликата? Ајде, одиме, суде. Те молам, извини уште еднаш за ово. Ќе се видиме, ајде. Ќе се гледаме. Оди, ајде. Кој беше, Ајшен? Стигна нешто за госпогицата Ѓоркен. Да, јас ќе го дадам. Од Каана. Се извинувам за вчерашната напнатост, убава девојка. Со почит, Башар. Кој е Башар? Што е тоа, мамо? Какви работи правиш, Ѓорkem? Кој е Башар? Со која смелост може да ти испрати ваков подарок? Ти како може да отвориш нешто што не е твое? Не ми се сили, туку одговори ми. Кој е овој човек? Што правиш ти? Ништо не права, мамо. Вчера со Каан се скарате заради овој човек? Ти се гледаш со човек за кого Каан вели дека му е непријател? Да, но нашето пријателство нема врска со Каан. Како нема врска? Ѓорkem, ке не посрамотиш, свесна ли си? Ако дознае Каан, знаеш ли што ќе се случи? Нема веќе да се гледаш со тој човек, разбра? Мамо, пријателите можам сама да си ги одбирам. Не сум дете. Викаш, а ништо не знаеш. Ѓорkem, не ме полудувај. Реков нема да се гледаш. А што ако ве види некој новинар? А ако напише Ѓорkem Джекер го изневерува сопругот? Мисли барем малку. Зошто? Нели вие не лажете со месеци мене и Каан и семејството? Нели е така, мамо? Затоа немој да ми држиш говор за моралот, се молам. Башар? Сакав да те изненадам. Добра си? Не сум добро. Мајка ми го вида подарокот. О, изгледа направив поголем хаос. Жал ми е. Може да одиме на некое место каде што ќе се смириш? Добро би било да одиме брзо. Што е? Што сте се развикале од рано утро? Ѓорkem, мамо се гледа со непријателот на Каан. Што? Уште испратил и подарок. Види, еве, принцезата какви игри игра. Што мислиш, овој Башар од каде наоѓа смелост да и прати ваков подарок, а? Како? Ја прашав ми вели, не држи ми предавања за моралот и отиде. Сето ова е поради тебе. Мила, ама каква врска има тоа со мене, а? А кој бил тој Башар? Од какво семејство бил? Мамо, сега тоа ли е проблемот? Господе Боже! Тато, синоќа не разговаравме. Мислам да ја напуштам работата. Зошто, Кирко? Што се случи? Ништо, тато. Не сакам да се оддалечам од ветеринарството. Барем да не рѓосам. Најде таква работа, Ѓулен? Не. Ми најде еден пријател, ама не сакам да работам со нив. Сама ќе си барам. Кога ќе разговара со господин Еркут? Денес. Ќе ви бидам товар додека да најдам работа. Но може и на бебето да му правам лулка, а? Секако. Добро би било, но само што почне Емина на работа и... Така немаш работа. Да чекаше додека да се навикне Емина. Ако одлучила така, секако знае зошто. Таа најдобро знае што треба да прави. Секако, Душо. Јас само така предложив. Да се погрижевте поубаво за девојчето, немаше да стигне до ова. За каква грижа ми зборува сега Тицена? Керка ти отишла кај момчето на врата, можно ли е тоа? Можно ли е тоа? А ти се уште седиш пред мене и се лутиш. Види како си одгледала керка ти.
Кога ќе сгусти, е само моја керка, така, Еркут? Ха? Сама ли ја одгледував јас? Нели го даваш правото да прави што сака? Ке се посрамотиме, Еркут, ке се посрамотиме. Што е ова? Па се посрамотивме. Немој уште еднаш да ја браниш керката, сена. Како се чувствуваш сега? Подобро си? Што беше тоа што го направи синоќа? Дали знаеш што значи да се појавиш на врата? Свесна ли си во каква тешка состојба не доведе и нас и него? И ти го браниш, а така, нели, бате? Никој не се интересира во каква состојба ме доведе мене. Суде, јас никого не бранам. Ама ако бранам, да, Атакан ќе го брана. Бидејќи тој има право. И точка. Поддржи го. Продолжи ти вака. Тој мене да не ме гледа, нека оди да се жени со Ѓулен. Додека плачам, вие одите сите четворица, венчајте се заедно. Што значи сега тоа? Од каде пак излезе Ѓулен? Видов слики во неговата куќа со Ѓулен. Поради таа девојка мене ме одби. Нема такво нешто. Така ти се причинило. Не ми се причини. Добро знам што видов. Мојата работа Ѓулен ја расипа. Ти се уште брани ги. Суде, и јас бев таму. Велам немаше фотографија, а ти беше пијана и не ги обвинувај за ништо. Така ли? Добро. Од сега јас нема да те поддржувам за ниедна тема, бате. Што и да ти се случи, биди сигурен дека јас ќе бидам на спротивната страна. Тогаш, бате, дури тогаш ќе разбереш како се чувствувам. Не изгледа дека ќе се смириш. Ако сакаш да те одведам во куќата каде што беше пред некој ден, ќе ти биде добро таму. А ти? Имам работа, нема да бидам дома, ти одмори се. Не можам да речам не, Пашар. Бидејќи не сакам со никого да разговарам. Сакам да останам сама. Благодарам. Нели што 10 дена ќе беше тука, прв ден ми е на работа. Од каде сега дека ја оставаш работата? Не бев свесна дека толку сум се влюбила во Атакан. Додека сум толку загрејана по него, не сакам да бидам на исто место. Ај што побрзо треба да си одам. Ајде, ние се излажавме, а зборовите на мајсторот, тие се лага? Не, мила. Зошто да лаже? Очигледно и тој погрешно сватил. Сите погрешно сме сватиле, Ѓулен. Има тука некаква игра. Аманджите, Господ Емине, каква игра би имало? Се е очигледно. Не влевајте ми веќе надеж. Верувај, не сакам веќе да мислам на тоа. И јас не сакам да си одиш. Што да правам? Ако не го гледам, за мене ќе биде полесно да го заборавам. Не грижи се, сите добро ќе се однесуваат кон тебе. И? Како сте вие со Ѓорке? Доаѓајќи наваму и се јавив, но беше недостапна. Никогаш досега не е бил исклучен. Може би немало мрежа. Обиди се повторно. Предплатникот не е достапен. Ве молиме, бирајте повторно. Исклучен. Ова се далечинските управувачи. Ако сакаш да читаш, внатре има работна соба. Весниците се тука. Ако сакаш да гледаш филм, киното ми е долу. Фрижитерот ти е полно, ако ти затреба нешто, јави се во маркетот и веднаш ќе ти донесат. Добро, Башар. Нема да се преселам овде. Само неколку часа ќе бидам овде. Ако, колку повеќе ти направам да ти биде пријатно, толку подобро. Ако сакаш да излегуваш, да ти испратам автомобил да те чека. Нема потреба. Само малку да се одморам. Ти благодарам за поддршката, Башар. Не ме остави. Секогаш сум ви на располагање, господица. Да одам полек, имам работа. Да ја завршам и веднаш ќе дојдам. Договорено? Пријатно. Значи ке полудам. Вели ке ја напуштала работата. Ја се одваја трпам навечер. Дома ќе седела додека да најде работа. Зошто е тоа? Да не се посомнева нешто? Не верувам. И дошло тешко да работи. Енгин ништо не рече?
Аман, што ќе рече на керка му? Да не се срами, ќе ја седне в скут толкава девојка. Да ги видеше вчера. Татко и керка како птици си разговара. Не ги интересира дали е тука фиген. Да кажеше нешто, Мила. Направив подобро. Реков бебето мрда. Го зедов Енгин и отидовме во спалната. Ти велам не ја должи работава со бебето, Фиген. Не сакам, но што да правам? Вчера ми беше венчавката седел. Требаше Енгин да биде со мене. Ѓулен можеше да оди кај мајка й. Таму има толкава куќа, а овде доаѓа да се стеснуваме. Немам ли право, кажи ми? И ти си во право. Не може вака. Одоколу да и кажеш на Ѓулен дека не ја сакаш тука, но само Енгин да не разбере, како да и се отвараш. Кажи дека нема да имате доволно место. Пред да го абортираш бебето, треба да се спасиш од Ѓулен. Секако. Да ме спаси уште еднаш. Навистина да родам едно, а? Инаку ова ќе го средиме. Влези. Се извинувам. Ве задржувам, но ќе може да одвоите 5 минути? Секако, Ќерко. Ова, јас пред да почнам овде да работам, барав работа, нели, како ветеринар. И? Ми вратија одговор. Веднаш им требало ветеринар. Но имаат услов. Ако ја сакам работата, треба уште утре да почнам. Ќерко, што се случи наеднаш? Има некој проблем? Не, сите се добро. И вие добро се однесувавте кон мене. Ви се заблагодарувам за се. Па, зошто си одиш наеднаш ако е така? Да ни ме притисне, а немаше да одам толку брзо. Не би сакала да ве оставам на половина пат. За сега нема ништо за мене овде. Мислејќи на вашето разбирање, наеднаш морам да ја оставам работата. Не сакам веќе да ви бидам товар. Ти никогаш не си ни била товар. Сепак помалку така се чувствувам. Подобро ќе се чувствувам кога ќе работам на моја струка. И така, кога почнував, рековме додека да си најдам работа по струка. Ви благодарам. Сега барам да ми простите. Ако ми дозволите, сакам да ја прифатам новата работа. Што да правиме, Ќерко? Ако останеше, ќе ни беше мило. Ама не можеме насила да те држиме. Се надевам дека ќе бидеш среќна. Со среќа нека ти е. А ако нешто не се договориш или не ти се допадне нешто, нашата врата е секогаш отворена за тебе. Секако. Кого и да посакаш, кај нас има место. Благодарам. Колку и да ви се заблагодарувам, малку е. Како ли ќе ви се одолжам? До гледање. До гледање, Ќерко. Со среќа, рекај. До гледање, Каан. Сигурно не си одиш за секогаш од нашиот живот. Не, секако ќе се видиме. Од каде пак излезе ова? А се уште ли не го вклучила телефонот? Немамо. Уште ја нема господјата. Како да не е доволно што не се јави, па и телефонот ти е исклучен. Ни се качи на глава. Господи Боже, ти се караш постојано со неа, а тука јас сум ти виновна. Не требаше ти толку да навалуваш, Ќерко. Мамо, не слушна што велам? И Сена ќе дојде сега да разговараме за деталите. Што ќе кажеме на жената? Не може толку да биде неодговорна, па не може. Значи, личи на мајка и... Дојде госпоѓа Сена. Благодарам. Добре дојде Сена. Добро те најдов, Нихан дошо. Добре дојде Сена. Здраво, господја Леман, како сте ми вие? Фала му на Господ, добра. А вие како сте? Ај, не прашувајте воопшто, малку сум напната нешто. Што се случи? Ама, не сакам сега да ја отворам темава, Нихан, ти не знаеш, повторно се нервирам, оставете. Ајде, ние да си поразговараме за свадбата. И, каде е мојата убава невеста? Не прашувај. Некоја другарка имала сообраќајна несреќа. Отиде да ја посети, да. А кај која другарка? Ја познавам? Не, мило, не е од познатите, не. Среќа, раната не била сериозно, не. Ама, добро, мило ми е.
Како и да е. А ние да се поразговараме за свадбата. И така, мојата принцесичка е кротка. Што и да й кажеме, таа ќе прифати. Да не се налутела, како да й наредуваме за нешто. Не, мила, зарем е можно. Што ќе се напиеш? Кафе. Ајшен. Точно е што слушнав, Ѓулен? Навистина си одиш денеска? И така знаеше дека ќе си одам и дека најдов работа. Ама, Ѓулен, нели ми вети? Нели работата нема да ја оставиш на полу? Си стојам на веденото, Кан. Навечер ќе доаѓам во работилницата и ќе ти помагам. Ако е потребно и на состанокот ќе бидам до тебе. Ама воопшто нема потреба за работата да бидам тука. Кога си толку одлучена, нема што да ти кажам. Со среќа нека ти е. Ајде со среќа уште еднаш. Благодарам. Здраво. Добре дојде. Ти донесов нешто. Јас пак се обидов да ти подготвам нешто. Не знам колку успеав, ама... Вау! Ова е за мене? Зошто се намачи? Ке побаравме нешто однадвор. Нели денеска ќе се одмораш? Да, се одморив. И нека остане меѓу нас. Ова го нарачав. Секако, салатата и трпезата се моја подготовка. Знаеш ли дека долго време никој не ме пречекал вака? Сум заборавил колку е добро. Ајде, ќе почнеме? Добро. Прво да го отворам виното. Но пред тоа да го запалам каминот. Ѓулен, може да ми го подадеш ова? Може да го ставиме и капакот, ете. Ова е готово. И ова излезе. Како изгледа? Кажете ми. Убаво. Да ти се позлатат рацете. Нека ви се позлатат рацете, деца. Ама кога ќе се обојат, уште побави ќе бидат. И тебе да ти се позлатат, мајстор. Благодарение на тебе. Ќерко, не ќе гледаш на оној што го направи, туку на оној што го измислил. Ние само ги гледаме цртежите што ни ги даде. За денеска доволно е толку, нели? Ми со часови работиме, се изморивме, а? Сега, јас да свараме по еден чај и со него убав муабет да се да правиме. Ете, тогаш нема да се чувствуваме изморено. На здравие, нека вие, мајсторе, немам време. Треба веднаш да излезам. Пријатна вечер. Пријатна вечер, Кирко. Ѓулен, да те однесам? Нема потреба. Ќе одам со такси. Мајстори, на работа е ваква. Се однесува како јас воопшто да не постојам. Може би сега почнува да те прифаќа. Како тоа? Види, сине, девојка која е влюбена во момче му врти грб. Да знаеш, за да не ја изадат очите. Не, мајсторе, какво влюбување. Види, се однесува кон мене како да ме мрази. Јас не го видов така, сине. Види, ова може да го разбереш само ако ја прашаш. Предплатникот не е достапен. Ве молиме, бирајте повторно. Ѓорке, Дојде господинот Кан. Нека влезе, Ајшен. Добро вечер. Добра вечер. Добре дојде, Добро ве Кан. најдов. Нарно нека е во ова време.
Се загрижив за Ѓорке. Цел ден ја барав на телефонот исклучен е, а нема обичај да го исклучува. Многу ми е чудно, да не знаете нешто. Ах, душо, да се јавеше дома, ки ти ја објаснев работата. Телефонот ти се расипа, па го однесе на поправка. Малку беше на стината, веднаш легна, сигурно е заспана. Навистина ли? Што е? Не е нешто важно. Сигурно од промената на климата. Преморена е, ете. Може ли да ја видам? Ако сакаш да ја разбудиме, но ако се разбуди сега, потоа до утро нема да заспие. Најдобро да ја кажам, утре рано да ти се јави, може? Во ред, сигурна сте дека е добро? Ах, секако, сине, ако не е добро, може ли да бидам толку смирана? Благодарам што дојде. Како што реков, ќе ја кажам да ти се јави. Значи, не ти кажа. Мојата ќерка не мисли многу. Како и да е, што ме се во ред, не е важно. Да си одам сега. Добра, сине. Пријатно. До гледање. Останете со здравје. Поздравија, мајка. Во ред ја поздравам. Каде си, Ѓорке? Каде ли си? Предплатникот не е достапен. Ве молиме, бирајте повторно. Се покајав што ти го испратив подарокот утринава. Но сега да признам, многу сум среќен. Навистина многу сум среќен. Доцна е, Башар. Треба да си легнеме. Јас овде ќе спијам. Не може. Ти оди во спалната. Јас ќе спијам овде. Немој да се мешаш, ако сакаш да ми удобно, овде ќе спијам. Добро. Како сакаш. Да ти донесам чаршав. Ало? Здраво, бате Енгин. Здраво, Атакан, како си? Благодарам, вие како сте? Добро сум. Не дојдов на венчавката ниту да ви честитам, се срамам, се извинувам. Но за најкратко време ќе дојдам. Не треба да се извинуваш. Кога сакаш, можеш да дојдеш. Бате Енгин, може да ми ја дадете адресата на новото работно место на Ѓулен? Сакав да ја пратам цвеќиња за среќа. Добро, но Ѓулен не почна со работа, Атакан. Дома е. Не почна. Знам дека најде работа. Да, нашла, но потоа се откажала. Ке барала на друго место. Не ти кажа? Не. Сигурно во последен момент ја смени одлуката. Може би не најде време да каже. Не се. Ке разговарам со неа вечер. Ајде до гледање, бате Енгин. До гледање, Атакан.
Конечно го најде патот до дома. Каде беше цела вечер, Ѓорѓе? Во еден хотел, мамо. Не сакам да се карам веќе. Ама гледам ти се уште стоиш на истото. Престани, претеруваш. Ми здоте од твоето невоспитано однесување. Барем да се јавеше. Ни на Каан не си му се јавила. Многу се загрижи човекот. Со никого не сакав да разговарам. Не може ли сама да останам? Не може во вакви околности. Никогаш веќе да не се повтори вакво нешто. Не се обидувај да ги прекорачиш границите на моето трпение. Бидејќи нема да биде добро и за двете. Атакан? Дојди. Чуден си да нема некој проблем. Добар сум, бате. Добар. Како е суде? Добро е. Јас пак ти се извинувам за вчера. Абе, ајде. Ама и зутринава убаво разговарав со неа. Да не навалуваш? Не грижи се. Ама суде е лута на Ѓулен. Значи, затоа не ја оставаше девојката на мира. Зошто? Што рече? Ништо, Божем видела фотографија на која сте вие двајца. И демек затоа си ја одбил. Јас си велам не видов фотографија, таа ми вели ја скрил. И што рече ти? Ништо. Што да кажам, Атакан не направил такво нешто. Тој сигурно не го сторил тоа. Ајде, не грижи се. Сигурно и се причинило. Беше многу пиена. Како јас да не те познавам тебе, ти си мој брат. Јас му ја кажав тајната само на брат ми и верувам дека тој никогаш не би сторил такво нешто. На кого друг да верувам, а? Ајде бе. Мене барем да ми се јавеше. Цела вечер око не склопив. Мајка ми многу навели, султанке. Сакав да побегнам, ете. Ај ти не почнувај сега да ме караш. Не, принцезо. Кажи ми ти мене нешто за оној твој Башар. Се запознавме во теретана. Пријатели сме. Отпосле разбрав дека мој непријател на Каан. И тој отпосле разбрав дека сум усвршеница на Каан. Подарокот што стигна беше многу вреден. А од кој семејство е детето? Син на Сокери. Ама не прифатив јас. Сокери, а? Многу богата фамилија. Така е. А и многу добро се однесува кон мене. Кај Каан не го видов тоа. Признавам, малку сум збунета. Види вамо, немој да го изгубиш и тоа што го имаш в рака. Ме разбираш ти, нели? Што да правам? Па штом си неодлучна, стрпи се малку и чекај. Остави, нека си се надпреваруваат, нека победи оној што ќе те заслужи. Ти си принцеза, зошто? Зошто ти да се мачиш да одлучуваш меѓу тие двајца? Имаш право, султанке. Ето сега сум мирна. Да се пресоблечам и ќе одам кај Каан. Со лесно нека е. Може да влезам? Секако дојди. Што има? Не најдов прилика да ти се заблагодарам. Многу ти благодарам што дозволи да ми се роди бебето. Да не дозволеше ти, може би денеска не ќе беше живо. Јас го направив потребното, Фиген. Не можам да му направам греф на неродено дете. Моето бебе е многу стрекно што ќе има сестра како тебе. Какво име да му дадеме? Кажи. Не знам. Да му се одреди полот, па... Дај Боже да ни донесе среќа, па откако ќе се роди, да имаме пари да го смениме станот. А зошто? Па овде нема доволно соби, знаеш. На почетокот ќе биде во нашата соба, нема проблем. Но велат после 6 месеци треба да се смести во посебна соба. Сигурно ти нема да спиеш со бебето. Потребен ни е поголем стан. Јас можам да спијам во салонот. Немој да се грижиш ти. Енгин сака да остане до доцна, знаеш. Јас не реков за да те вознемирам. Немој, не си ја стегај душата. Ама, каде ќе биде собата на бебето, а? Добро, татко ти сега работи. Ке направиме некако, ќе се преселиме во поголем стан, не се знае. Ајде, нека ти е солесно.
Нихан? Добре дојде. Енгин, од каде излезе ти? Почнав да работам овде. На каса сум. Ти честитам. Значи се ти оди добро во животот. Добро знаеш дека не е така. На венчавката постојано гледав да ја видам Ѓорке, ама таа не ми се ни јави. Изгледа и јас како и Ѓулен не постоиме во незиниот живот. Не можам повеќе да го разберам незиното однесување. Изгледа многу сум ми попуштала, Енгин. Не било мајчинството во тоа да се остави да прави што сака. Требало убаво да се научи што треба, а што не. Јас не успеав да бидам добра мајка. Ти си многу добра мајка, Нихан. Не биди неправедна кон себе. Моето дело се гледа. Си ги гледам грешките, но не знам како можам да ги поправам, Енгин. Не стравувај. Ако се обидеме заедно, можеме да надминеме се. Но веќе не можеме да се обидеме заедно. И ти го знаеш тоа. Здраво, здраво. Здраво, Добре дојдовте. Добро вечер. Ке се видиме. Добро. Со лесно нека е. Добре деде, Мила. Мило ми е што те гледам добро. Цела вечер мислев на тебе. Рано си легнала. Мајка ти ми кажа дека си била изморена. Ми беше многу тешко што се каравме. Немав сила да станам од постела. Не знаев дека до толку немаш доверба во мене. Кога го видов тој човек, многу се изнервирав. Затоа нервозата е истори врз тебе. Извини. И јас сум виновна, Душо. Не требаше да го омаловажувам твоето непријателство. Се извинувам. Добро, да не те задржувам повеќе, да си одам јас. Ете, само сакав да те видам. Вечер ќе се видиме. Пријатно. Здраво, Башар. Утрово морав на брзина да излезам, не ми замерувај. Синоќа не најдов прилика да ти се заблагодарам. Ти благодарам за се. Знам, благодарам. Ќе се видиме. Епа, ви посакувам успех, момци. Ајде да видиме. Подобриот нека ме добие. Со лесно нека ти е. Благодарам. Каде е мајсторот? Го нема. Денеска сами ќе работиме. Имал работа. Ќе го оставиш тоа? Ѓулен, што ти е тебе? Што значи што ми е? Се обидувам да си ја вршам работата. Ајде веќе. Ајде кажи што ти е проблемот и да знам. Што ти направи што се однесуваш вака? Јас ништо не правам. Ѓулен, до пред 2 дена весело работевме во работилницата, види не сега. Што ти направив јас? Кажи што те мачи. Кажи ми што ти е. Јас немам мака со тебе, а и нема за што да разговарам. Ајде гледај си ја работата. Како тоа? Како тоа гледај си ја работата? Не може вака да работиме, Ѓулен. Те молам, не излудувај ме. Ако не можеме да работиме, јас ќе си одам. Ѓулен. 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 Ѓулен, кому му зборувам? Не може вака да си одиш? Имам право да знам што се случува. Ќе спобудолам од мислење овие 2 дена. Остави ме, полудели, ти велам немам проблем. Затоа ли лажеше? Не си нашла ни работа. Зошто вака ненадено излегуваш од мојот живот? Ѓулен, одговори ми! Ама ти со кое право мене ми викаш? Остави ме, остави ме! Нема тебе да ти објаснувам. Јас не барам објаснување. Јас само барам одговор. Јас секогаш те почитував, Ѓулен. И ти треба да ме почитуваш. Нели ние бевме пријатели? Што значи сега ова? Не сме пријатели, Атакан. Дури и нема да се гледаме откако ќе заврши оваа работа.
Значи, навистина вака ќе поминеш и ќе си одиш од мојот живот. Кажи ми барем една причина за да останам. Нема, нели? Нема што да кажеш. Знаев. Направи ми една добрина и немој веќе да ме бараш, та молам. Те сакам. Доволно ли е? Што? Поге волите јас. Јас многу те сакам. И покрај се. И покрај сите јас. Јас многу те сакам. Не оди си.